Добро вечер, Сокот. Половина од луѓето во Македонија кои се невработенија биле здравствено осигурувани, во 2013 година го изгубиле правото на здравствено осигурување. Само затоа што во Управата за јавни приходи не поднеле пријава дека не остваруваат никаков приход, односно не се пријавиле и во Фондот за здравство дека не примаат плата. Ако се има во предвид дека тие имаат семејства, оваа бројка достигнува околу половина милион жители на Македонија. Бевме во Прилеп, во ромските и другите мала каде што живеат социјални случаи. Тие немаат ниту лек, ниту лекар, многумина од нив и не знаат дека требало да се пријават. Еве како е на теренот. Ниметка Веселовска живее во Мексико, ама не она во Латинска Америка, туку во Прилеп. Од еден дел од населбата Дрисла е наречен така. Една е од многуте овде која во здравствениот систем на Македонија е заведена како пациент кој годинава од својот џеп, во целовски си ги плаќа сите здравствени услуги. А Ниметка и соседите се социјални случаи, кои не примаат ниту социјална помош. Отие тоа право го изгубиле. Пред десетина дена Ниметка имала срцев удар. Веднаш ја однеле во Прилепската болница. Преживеала, но кога требало да се замине дома, дознала дека треба да ја плати на болницата и за престојот, и за негата, и за лековите. Лежев една недела и после докторот помина визита, рече Нимет си слободна, рече подобра си. Ја реков добро доктор. Ми даде книжката, личната карта, ми ги даде братце. И јас требаше да се спремам то што имам. Се спремав и дојде една докторка, рече Нимет, рече ќе ми ја даш личната карта и книжката. Викам, што ти се? Вика, дури не платиш, вика, историја, вика, нема да ти ги дајам. И ја викам, немам пари. Вика, ако немаш пари, вика, ќе ти заприме личната карта и книжката. Ја викам, како, викам, докторот што ми ги пише лекоите, како ќе ги земам јас тие лекои? Така Ниметка дознала оти фондот ја отпишал, а Министерството за здравство не плаќа за неја, туку во иднина. 100% сама ќе си ги плаќа сите здравствени услуги. Немајќи пари во залог на болницата и ги оставила здравствената книжка и личната карта. До тогаш никој не ја известил оти останала без здравствено осигурување, затоа што компјутерите на фондот и министерствата не го гледаат животот на Ниметка, петте деца и мажот без работа. Туку само дали Ниметка во април дала изјава оти не остварува приход поголем од 96.600 денари. Не знам дека јас сум исклучена. Кога те исклучена? Ти објасни некој кога те исклучена? Не знам да ти кажам кога исклучена сум, ама знам дека имам лечење. А тие мене ми исклуча и социјално се ми исклучеле. Треба да ми известа дека јас сум исклучена. Има маш и пет деца. Бидејќи била носител на здравственото осигурување, сосед Ниметка, сите членови на семејството се исклучени од системот на фондот. Последните пари жими очи ги купи апчинат. Последните пари ги дад. Судбината на Ниметка Веселовска не е единствена. Низ Македонија секој четврти граѓанин може да ја раскаже истата приказна. По целосна кривична и материјална одговорност, сиромашните, невработените, оние кои примаат само социјална помош, изјавуваат колку пари примаат. Доколку не ја пополнат, преку ног го губат правото што го имале. Ниметка барала чаре. Како да се лечи во иднина? Во Прилепска Дрисла постои невладина организација која им нуди правна помош на ромите, па им го раскажала проблемот. А ја не знам дека немам лечење. Ја знам дека имам лечење. А ти ми дека немаш лечење. И дојде повде кај вас да се пожелам за личната карта, за книжката, за да ми помогнете. Не сте поднесли изјава во фондот во февруари месец? Не знам, ори мајко, не то се вртне дома ни. СОС Ромска организација за мултикултурна афирмација. Прва го откри проблемот дека невработените и лицата со пониски примања се соочуваат со прекин на правото на здравствено осигурување секоја година поради неподнесување изјава за остварени приходи. Ние имаме акција кои што стана работена сам со колегите кои што му помагаваме изјава на лице место да се поднесат во фондот, да не го изгубат лечењето.
поголемиот дел од луѓето лично сидат и си бара помош, а ние му пополнуваме тие изјави. Така се организирале и почнале на терен од куќа на куќа да ги информираат луѓето да ја пополнат изјавата, а истовремено се обратиле и до Министерството за финансии и здравство и Народниот правобранител да се смени законот кој ги обврзува граѓаните да подпишуваат вакви изјави. На Ниметка како ќе ја помогнете? Се залагаме да подеме во болница со цел да ја земе лична карта и здравствената книжка и да можеме да направиме достар и здравствено сигурување. Роберт Немедовски нема ниту здравствено осигурување, ниту социјална помош. Има болна мајка, која веќе 5 години е во постела. Кога побарал од докторот ортопедски помагала за неа, се шокирал оти Назире Мемедовска немала право на такво нешто. Кога излезе законот дека треба да се промени тоа сето со документи, јас не ни знаев за тоа. Мајка ми падна на постела и одлучивме да носиме на болница со помош на роднини, на пријатели, било како. И се потрудив да ги земам сите извешти, потврдат специјалистите кај нас на болница во Прилеп и со потврдите кои што ми ги дадат за ортопедските помагала, јас отидов во фондот за здравствено осигурување за да ги подигнам сите тие помагала и веднаш на лице место бев одбиен заради тоа што навреме не сум дадол изјава, аз не знаев за тоа. Иако сега со помош на невладината SOS Рома ќе побара да биде впишан како осигуреник кому му следува здравственото осигурување платено од државата, Роберт нема да може во наредните 6 месеци за својата мајка да ги земе потребните помагала. Од фондо ми кажа дека треба редовно 6 месеци да има лечење, па така да ги земе ортопедски да помагала. А јас до тога што не знам како би можел да се справам со таа состојба и навистина не знам во еден чорсо како сум. Истовремено и тој и мајка му ја изгубиле социјалната помош, само затоа што мајката инвалид не можела никако да стаса до шалтерите на социјалните работници. Јас редовно одев да пријавувам мајка ми, која заемаше социјално и вработените во социјалното ми кажа дека треба мајка ми да дојде лично да се подпишува на тие документи. Јас му кажав дека мајка ми не е во состојба се тоа да го прави, дека јас морам се тоа да го правам, али и поради тоа што му кажав, да, не може да оди, сето тоа се укина. Значи, социјалната помош не ја примам. И зошто не дојде да проверам дали е неподлежна, да ја види што не презеда? Јас лично разговарав со еден од вработените, тој ми кажа дека може да направи такво нешто, али од тоа ништо не се свалат, никој не ни дојде. Со куп документи и низ лавиринтите на администрацијата, илјадници граѓани на Македонија допрва ќе бараат повторно да бидат во здравствениот систем на јавното здравство, а дотогаш ќе мора да плаќаат сами. Па така, се додека не си го вратат назад своето право на бесплатно лекување, ќе мора да го молат Господ да им го чува здравјето, и ним, и на нивните деца. Страв вие, не дај Боже да не ви се случи. Па ми е страв, ми е страв. Нема да ме примна, кирчи ти не плати, сега пак идиш овдека. Од април до мај, бројот на лицата кои останале без здравствено осигурување се намалил, затоа што кога отишле на лекар, виделе дека не се осигуреници и почнале да се пријавуваат. Но Народниот правобранител покрена иницијатива до Уставниот суд да се променат законските одредби и луѓето да не мора да се пријавуваат дека не остваруваат приход. Сепак, Уставниот суд ова не го зема в предвид. Како ќе биде понатаму? Кои се ветувањата на фондот? Дали ќе се оствари она на владата дека секое лице има право на здравствена заштита? Со здравствени книжки, а без здравствено осигурување, над 200.000 луѓе во Македонија во моментов се надвор од здравствениот систем. За секој преглед, крвна слика, ехо, па се до породување и операција плаќаат 100% од цената. Скапо ги чини здравствената реформа која има за цел да дисциплинира. Но како што вела дека сиромавиот секогаш дупло плаќа, така и оваа реформа најмногу удри по граѓаните со најплитки џебови. Проблемот се провлекува веќе 4 години. Се почна во 2010-та, кога Фондот за здравство сакаше да расчисти со натрапниците меѓу осигурениците. Бараше начин како да ги избрише оние граѓани кои лажат дека се социјални случаи, односно дека иако невработени, сепак заработуваат пари.
сите невработени добија уврска до 1 март до фондот да достават изјава до УЈП за остварени приходи. Овој проект е осмислен со цел еднаш во годината задолжително оваа група на граѓани, односно на жители на Република Македонија, да доаѓаат во фондот и да доставуваат лични изјави за приходите на нивната фамилија, кои што ги остварила во претходната година. Проектот добро осмислен на хартија не се спроведуваше и на дело. Секоја година околу половина милион граѓани остануваат без здравствено осигурување. Најголем дел од луѓето кои имаат обврска да достават изјава до фондот се социјални случаи, кои или не се информирани, или не имаат пари за да ја завршат оваа бюрократска процедура. Па кога после 1 март ке се разболат, ги чека шок на шалтерите во болниците. Во тој момент граѓаните не само што не можеа всушност да ја покријат цената на чинење на услугата, бидејќи станува збор за лица од социјално нели загрозени семејства, тие истовремено се соочува и со моментот дека нивните здравствени легитимации и нивните лични документи се задржани во здравствената установа заради нели неможноста да се плати одредена здравствена услуга. Алармот за овој проблем го вклучила невладината Рома СОС од Прилеп, до која се обратиле многу луѓе запрепастени дека останале без осигурување. Во април минатата година е дека вкупно 280 лица во истиот месец го изгубиле правото на здравствено осигурување по еден ист основ. Нашето здружение, обидувајќи се да го нели открие проблемот зад овие осигуреници, поднесе барање до Фондот за здравствено осигурување со кое што всушност побарам информација за тоа колка е вкупниот број на осигуреници кои што го изгубија правото на здравствено осигурување во овој ист период. Оваа невладина организација тогаш сватила дека проблемот не е локален и дека во иста каша не се само луѓето кои до нив се обратиле, туку стотици илјади граѓани. Оти само еден човек во семејството е носител на осигурувањето, но ако тоа семејство има 4 членови, тогаш сите тие не се осигурани. Па така бројката од 200.000 неосигурани може да достигне и до 600.000. Поднесовне ургенции до Министерството за здравство и до Министерството за финансии, како и до Народниот правобранител за испитување на законската регулатива и за нели вршење на измени на закон со кој што ќе се елиминира ваквата обврска на граѓаните. Дека проблемот е голем и дека стотици илјади граѓани не смеат да бидат оставени без здравствено осигурување, се согласил Уставниот суд, кој во ноември 2012 година одлучил да ги укине спорните членови во законот. Согласно оценката на судот, на Уставниот суд, барањето граѓаните да поднесат таква изјава е спротивна на Уставот и доведува до правна несигурност заради тоа што таква обврска може да востануваат установите, односно органите надлежни за давање на такви податоци пред се Управата за јавни приходи и незините органи или институциите за социјално осигурување, но не и таква обврска да се бара од страна на граѓаните. Но одлуката на највисокиот суд не ги предомислила надлежните институции да смислат поинаков начин за пребројување на осигурениците. Беа направени измени во законот и повторно во јануари 2013 на граѓаните им се наметнува обврска да поднесат изјава во Фондот за здравство. Ова постапка е многу едноставна според наводите на Министерството затоа што се поднесува само еднаш во текот на годината и дека не се изложуваат на некои дополнителни трошоци граѓаните. Меѓутоа сепак заради постоечката законска одредба тие се обврзани да поднесат таква изјава, а граѓаните пак од друга страна според наводите му представката од здружението се смета дека ваквата изјава ги изложува на непотребни дополнителни трошоци. Директорката на фондот се согласува дека не смее да се остават без здравствено осигурување луѓето на кои според законот им следува, но сепак вели дека мора да има контрола. Од февруари до крај на март ние постојано излегуваме во преку медиумите да ги подсетиме граѓаните, односно жителите на Република Македонија, кои што треба и сака да го искористат ова законско право, да дојдат на време во подрачните служби со изјавите, за да можат да немаат прекин во здравственото осигурување и да имаат континуитет. Но и годинава се појави истиот проблем. Растргнати меѓу институциите и изгубени во преводот, повторно на крајот на март, над 250.000 граѓани останаа само со книжките враце. Осигурувањето им исчезна. Според Парнаджиева, оваа алармантна бројка се должи на две причини.
Ние веќе сме навикнати на ова недисциплинирано, би кажала, однесување на, на граѓаните, бидејќи после 1 април постојано имаме нови изјави од страна на оваа група на, на граѓани и податоците, пример, на крај на април беа 180.000 веќе пријавени, а денес, веќе крај на мај, податоците се дека 202.000 лица се осигурани веќе по овој основ. И втората причина е во собственото финансирање на здравственото осигурување. Забележуваме во овој период од 2-3 месеци зголемен број на регистрирани земјоделци и регистрирани осигуреници кои што си плаќаат приватно здравствено осигурување, дали 50% или 100% од придонесот. Поред законот, здравствено осигурување на товар на буџетот имаат луѓето кои како семејство минатата година остварили приход кој не е поголем од 96.600 денари годишно. И во втората категорија спаѓаат оние кои остварили приход поголем од 96.600 денари, но не поголем од 185.412 денари. Од невладината РОСА не спорат со сумата која е наведена во законот, туку со таймингот кој им го наметнуваат на граѓаните. Очекуваме барем повикот за поднесување на изјава за остварени приходи да се помести, односно наместо во февруари-март како што е сега, повикот да се јавува во септември-октомври, кога Управата за јавни приходи ќе може да издава потврди за остварени приходи за граѓаните и на тој начин граѓаните ќе бидат сигурни во информацијата која што ја даваат пред Фондот за здравствено осигурување, односно дали имаат повисоки или пониски примања од 96.600 денари. Но наместо да се најдат на половина пат и да прифати некој од барањата, фондот оваа година уште повеќе заостри контролата на осигурениците, обидувајќи се меѓу нив да ги најде блеферите. Ние констатиравме дека има број, одреден број на лица кои што користала здравствено осигурување, кое што им била дадена како можност од страна владата, како посиромашен слој, а всушност се остварувале поголеми приходи евидентирани во институциите. Ако некој од осигурениците не наведе вистински податоци за тоа колку пари заработил, фондот му поднесува кривична пријава. Ние податоците си ги обезбедивме од Управата за јавни приходи и во овие неколку месеци започнавме судски постапки. Ток бидејќи трошокот е направен и кај Фондот за здравствено осигурување, некој се лекувал за нешто што не му следи, но трошокот го има и Министерството за здравство, бидејќи плакал придонес за посиромашните граѓани, а всушност тоа лице требало приватно да се го плати здравственото осигурување. Сите овие кривични пријави кои што се спремаат всушност од страна на Фонд за здравствено осигурување не се реални и со сето тоа само уште еднаш се попречува, да речам, патот на граѓаните во остварување на своите права, наместо да се улесни како што е нели заложбата на владата и на сите реформи кои што се прават од страна на Министерството за здравство изминатите години, со кои што се цели кон ситуација да нема лица без здравствено осигурување. Кога еднаш некој ќе го изгуби здравственото осигурување, тоа не значи дека го загубил за секогаш, но тоа е исто како да сте изгубиле новченик полн со сите лични документи. Тие граѓани можат да го обноват или остварат повторно правото на здравствено осигурување, меѓутоа за истото треба нели да поднесат соодветна документација како по прв пат да го остваруваат правото, односно да поднесат изводи, лична карта и така натаму и така натаму. Во обид да им се помогне на граѓаните и да се заштитат нивните права, се вмеши народниот правобранител, па на крајот на 2013 до Уставниот суд поднесе иницијатива за разгледување на уставноста на оваа обврска од законот. Заради повторно проверување, односно нивно оценување дали повторното воведување на обврската граѓанино да даде изјава е согласно уставот и законот или како што првично оцени Уставниот суд дека тоа е спротивно на уставот. Но за разлика од пред 2 години кога Уставниот суд ги укина спорните членови од законот, во средата на 28 мај судот донесе одлука да не ја оценува уставноста на оспорените членови. Тоа значи дека законот ќе си остане таков каков што е, а граѓаните и натаму ќе имаат обврска да поднесат изјава до фондот. Министерството за труд и социјала не е директно инволвирано во овој проблем, но бидејќи најголем дел од неосигураните се социјални случаи, оттаму велат дека мора да се најде начин овие луѓе да се лекуваат со партиципација.
ќе иницираме да Фондот за здравствено осигурување ги обезбеди сите потребни документи кои се однесуваат на висината на приходите. И ние како Труд и социјала, бидејќи во минатиот период беа потребни голем број на документи, дури 13 документи, за да лицата аплицираат социјална и парична помош, меѓутоа сега ја олеснивме целата постапка, само со лична карта се аплицира. И самиот Центар за социјална работа ги обезбедува сите потребни документи кои се во делот на остварување на социјалната парична помош. Последната бројка на неосигурани граѓани до крајот на април, според податоците на фондот, е околу 50.000. Но тоа не се само 50.000 граѓани, туку тоа се носители на осигурувањето. Значи повторно бројот на оние кои остануваат надвор од бесплатното здравство е над 150.000 луѓе. Парнаджиева признава дека мора да се најде начин да се олесни патот до здравственото осигурување. Заедно со управата за јавни приходи, Министерството за труд, да се поврземе, да осмислиме начин кој што мора да се рефлектира во измена на закони, законите мора да се променат, и преку тие два чекора, софтверско поврзување на меѓудржавните институции и законски промени, да се овозможи граѓаните да немаат потреба да доаѓаат од годишна, да доставуваат годишни изјава, односно да доаѓаат само во исклучителни случаи, во ние на редовни случаи тие податоци ние да се ги добиваме од управата за јавни приходи. Да, фондот едноставно по службена должност ги обезбеди сите податоци кои што се неопходни дали лицето има приход над законскиот минимум или нема приход. Не верувам дека всушност ќе достигнеме таа идеална ситуација во која што ќе нема лица без здравствено осигурување во наредниот период. Меѓутоа затоа нашето здружение апелира, значи, на ваквите пропусти и во законска регулатива и во административна процедура да се изнајде соодветно решение според кое што граѓаните ќе можат во континуитет да ги остваруваат своите права и со тоа нели да се овозможи непречено користење на здравствените услуги, а посебно за овие социјално загрозени категории на граѓани кои што единствен начин како да пристапат до задолжителните здравствени услуги е преку остварување на правото на здравствено осигурување. Уште во 2009 година владата го промовираше концептот «Бесплатно здравство за сите», но сепак бројките покажуваат дека на сите што им следува немаат бесплатно лекување. И натаму има илјадници граѓани кои не дај Боже да настинат. Ке ги изгори и температурата, и сметката која ќе им ја испорачат во болницата. Истражувањата покажале дека жените кои одат на матичен гинеколог не треба да плакеат за ехо, земање микробиолошки бриз и колпоскопија. 54% од жените изјавиле дека во просек плакеат од 150 до 1000 денари при секоја посета кај гинеколог. Според податоците на невладината Хера, само 50% од бремените жени пријавиле дека добиваат бесплатни ехо прегледи. Останатите ги плакале. Исто така пријавиле и 50% дека од 150 до 1000 денари при секоја посета на матичен гинеколог ги чинал ехо прегледот. Секоја втора жена пријавила случај на нелегално наплаќање на услугите од страна на матичните гинеколози. Овие податоци се официјални и ги знаат и во Фондот за здравство и во Здружението на гинеколози. А на терен, невладините организации и социјално загрозените се борат да си го остварат своето право. Многу мина и од оние кои имаат пари, пак кога ќе одат на гинеколог, плаќаат затоа што сметаат дека тоа е во рамките на партиципацијата. Зошто жените не се информирани, ке бидат ли казните гинеколозите, кои се пак нивните проблеми во следните минути на КОД. Во шуто ризари од секој ќош излегува дете, а позади него, неговата мајка чека нова рожба. Жените велат дека Господ деца им дал многу, ама пари не дава. 30-годишната идна мајка чека четврто дете. Родила 3 здрави деца. Таа не знаела дека не треба да плаќа преглед кај нејзиниот гинеколог. Се додека со поддршка од невладината Хера, самите жени од заедницата не спровеле истражување. 1000 денара со брицови, што отиде. И јас го прашам, кажам, зашто ми земате толку пари? Сакаме да знаеме. Треба вие да не земате од нас пари. Дикана сама. За тоа ехо преглед и наплатил 250 денари. Да. Тој кажува со образложение дека тој е приват на ординација и мора да плаќа. Истражувањата покажале дека жените кои одат на матичен гинеколог не треба да плаќаат за ехо, земање микробиолошки бриз
и колпоскопија. Ова не важи само за социјално ранливите, туку за сите жени осигуренички на фондот. Искуствата на терен ни кажуваат дека жените румки најповеќе се жалат на дека им се наплаќаат услугите за било која услуга, да речеме ехо прегледи, потоа земање примероци за микробиолошки брисеви, потоа имаме и потврди за овакво за новороденче. Цените се движат горе доле од 300 до 1000 денари. Согледавме дека потребни се им таргетирани интервенции, значи за мајките кои што се соочуваат со финансиски бариери да се снабдат со таквите услуги. Од оваа година во програмата за мајки и деца се воведени средства за партиципација токму за овие најважни прегледи. Преку боите од семафорот со жолто, зелено или црвено, во истражувањето се оценете услугите кои државата треба да им ги гарантира на жените кои посетуваат матичен гинеколог. Само 50% од бремените жени изјавила дека бесплатно добиле ехо преглед. 75% платиле над 175 денари партиципација за крвна слика, серумско железо и урина. 58% платиле повеќе од утврдената партиципација од 150 денари за микробиолошки испитувања. Дури 54% од жените изјавила дека во просек плаќаат од 150 до 1000 денари при секоја посета кај гинеколог. Она што матичен гинеколог смее да го наплати од осигураничката е 60 денари за партиципација за ПАП тест и 350 денари како партиципација за микробиолошки анализи. Се друго, доколку се наплатува од страна на матичниот гинеколог, е незаконски. Ние одевме и на терен, констатиравме неправилности. Би кажала дека 50% од нашите контроли на крај завршуваат со санкција кај матичните гинеколози. Сегашниот пакет на услуги во гинекологијата зборува дека кај матичниот гинеколог може да се оди кога се сака, колку се сака и да се бараш се што се сака. Значи, и тоа сетото да биде во склоп на капитацијата која што ја исплаќа фондот. Значи, кој кога сака, што сака и колку сака за без пари. Тоа во пракса е несправедливо и тоа, ја мислам, дека го нема никаде. Здравствените осигуреници имаат право на прегледи кои се цени дадени од фондот. Според тој ценовник, услугите се наплатуваат минимално, но во пракса речи се секоја жена плаќа неколку кратно повеќе. Сите матични гинеколози опфатени со истражувањето изјавиле дека не им наплаќаат на пациентките за ниту една услуга што ја нудат во нивните гинеколошки кабинети, ниту пак плаќаат за услугите за кои пациентките се препраќаат во друга здравствена установа и за кои се плаќа партиципација. Во истото истражување, заедницата пак им дава црвено светло на матичните гинеколози за трошоците што ги наплаќаат. При нас секоја прикрепена жена, значи од 12 до 100 години, во репродуктивен период, носи 50 денари капитација. Ценам дека ова не е добро решение за вреднување на трудот на гинеколозите, и не е добро решение за вреднување на гинеколошкото здравје на жената, особено во репродуктивниот период. За матичен гинеколог капитацијата е 158 милијади денари, значи разликата меѓу матичен лекар и матичен гинеколог веќе се зголемува на 58% повеќе пари што ги даваме по тим гинеколог и сестра наспроти по општ лекар и сестра. Во ординацијата по општа медицина прикрепени од пензионер месечно му носи капитација 180 денари, мислам, 185 денари. Гинеколозите се правда дека нивните услови за работа се тешки, а работата не е исплатлива. Гинеколошката ординација не се сведува на три кутии шпатули, еден апарат за притисок до крај на работен век и едни слушалки до крај на работен век. Гинеколошката ординација бара додатна опрема, специфична за гинекологија. Просечен апарат чини околу 15.000 евра, најефтиниот. Тогаш се поставува прашањето која е логиката да се инвестира во таква скапа опрема во овие услови на работење и вреднување на трудот на гинеколозите.
во фондот го тврдат спротивното. Нивните податоци покажуваат дека матичните гинеколози се најплатени. Би ги подсетила гинеколозите дека во 2007 година добија опрема, односно колпоскопи од страна на Фондот за здравствено осигурување, значи не е точно дека целата опрема сами треба да ја купат. Единствено што дополнително треба да имаат ехо е апарат кој што не го купуваат секоја година, туку тој се амортицира во подолг временски период. За да се зголеми продуктивноста на гинеколозите, Фондот го зголемил и бројот на пациентите што тие може да го примат. Матичните лекари во просек во 2013 година добивале од фондот како тим 102.000 денари. Матичните гинеколози пак во 2013 добивале како тим 148.000 денари, значи 40% повеќе од матичните лекари, и не е точно дека гинеколозите се помалку платени. Струката гинеколог-акушер е подценета, со што се подценува и гинеколошкото здравје на жената. Кога би постоел пакет на услуги, тогаш би се решиле сите проблеми во најголемиот дел во примарната гинекологија. Пакетот на услуги би опфатил прегледи, интервенции, кои што би се обавувале кај матичните гинеколози. Во 2013 година склучени се вкупно 2018 договори во примарната здравствена заштита. Од нив 1054 се од обшта медицина, 848 се стоматолози, а само 116 се гинеколози. Имајќи ги во предвид условите во кои што се нудат овдека за отварање на приватна здравствена установа, колегите веднаш си ја бараат својата работен век да го остварат во соседните земји: Хрватска, Словенија, Австрија, Германија, бидејќи тие имаат отворен конкурс во секое време за прием на специјалисти. Ако е се така добро, зашто тогаш голем број од гинеколози заминуваат во странство и не отвараат овдека ординација за да бидат матични гинеколози? Сепак тоа се специјалисти кои што се во дефицит. Ја сепак би укажала дека матичните гинеколози како дефицитарни во системот во моментот во Македонија добиваат најголеми финансиски средства по тимот фондот, и во таа насока, споредувајќи ги останатите, би кажала дека сепак се во една попривилегирана состојба, а зошто тие некои од нив заминуваат во странство, заминуваат и другите, сепак тоа се нивни одлуки. И додека фондот и гинеколозите се препираат, пациентките на својот грб и чувствуваат несогласувањата, особено оние кои се социјално загрозени. Сака да отидат на матичен гинеколог, нели секој сака да си го види сушно бебето какво е, дали е здраво, дали му е потребно нешто, меѓутоа се оние возможени од нели економски причини, нема доволно средства за да си обезбедат нели ехо преглед. Имаме случај и таков каде што жената Румка, сите три деца буквално ги се породи дом. Нема матичен гинеколог, не ме примија оние кај кои се обративме. Ова е само една од изјавите на жените ромки кои се жалат на дискриминација. Во нивната општина Шуто Оризари нема матичен гинеколог. Пешки одиме, пешки дојдеме. Нема. Кај одите на преглед? Во Железара одиме. Дури во Железара. Колку километри одите? Па многу е далеко, како да ти кажам. Не знам убодати општини. Издржувате, а будете трудни се враќате? Да. И се враќавме. Иако пред неколку месеци свечено Министерството за здравство отвори гинеколошка ординација во Шутка, за само неколку дена таа била затворена. Беше распределен колега во ординацијата во Шуто Оризари, меѓутоа колегата кој што беше таму распореден доби несоодветни услови за работа, значи простории кои што не одговараат за гинеколошка ординација. Заради тоа не можеше ни да добие дозвола за да работи во такви услови. Поради тоа колегата си конкурираше на конкурс кој што се отвори за поликлиниката Чаир. Но заменик министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибраими, од кој дозна дека гинекологот си заминал од Шутка. Јас ја добив денес информацијата дека ординацијата веќе на, значи лицето кое што имало отворена гинеколошка ординација ја напуштило Шуто Оризари и сега се префрлило во општина Чаир. Меѓутоа во наредниот период ургентно ќе настојуваме
да се создадат прво услови, ќе најдеме соодветни простори каде што ќе мора да се отвори гинеколошка амбуланта во Шуторизери. На платата на услугите кои се бесплатни е сива зона во македонското здравство. Го прашавме председателот на Сдруженијето на гинеколози Филиповски што ќе се случи доколку по оваа емисија на врата им затропаат инспекторите на УИП. Секој гинеколог кој што наплатил известна услуга, а не издал фискална сметка, сам ќе си сноси последиците за евентуалното затварање на ординацијата. Но од друга страна, доколку се затворат ординациите, илјадници жени ќе останат без својот гинеколог. Нема во никој случај да бидат затворени ординациите на матичните гинеколози, меѓутоа ние на вистина сакаме да подкренеме свеста на јавноста и самите осигуренички да си го знаат правото кое што им следи од здравственото осигурување. И мене на оваа возраст ми е веќе мачно да моите деца и моите пријатели ме гледаат како крадец во државата. Секоја жена има право на здрава бременост. Ова е мотото и на фондот и на невладините организации лекарите. Но секојот собствениот двор кажува дека има проблем како да го реализира ова мото. Оваа емисија ја посветивме на родилките, но и на сите граѓани кои имаат право на здравствено осигурување од Државната каса. Се надевам дека им помогнавме. Ви благодариме што и овој пат бевте со нас.